Се работи на планираните активности во викенд населбата Плуждино од страна на Општина Штип. Во прва фаза асфалтирање на пристапите до неколку улици во населбата, но ќе се работи на реконструкција на водоводната и канализационата мрежа. Градоначалникот на Општина Штип Иван Јорданов истакна дека временската рамка која е планирана за целосна реконструкција е во период од околу една година, со што целосно ќе се уреди викенд населбата. Се наоѓаме во викенд населбата Плуждино. Овде се планирани одредени активности од страна на Општина Штип за урбанизирање на оваа населба. Во прва фаза се асфалтирани пристапите од неколку улици во населбата Плуждино до оние точки каде што практично има стеснување. Целта во иднина е да се започне со инсталирање на подземна инфраструктура на водоводни цевки, за да се продолжи со асфалтирање на улиците во самата викенд населба Плуждино. Во викенд населбата Плуждино ќе се гради и резервоар кој е неопходен за водоснабдувањето за жителите од оваа населба. Со ова ќе се овозможат услови за домување, односно викенд населбата Плуждино да се пренасочи и како населба за домување. Најпрво ќе се работи на изградба на резервоар Мери, кој што е неопходен за водоснабдување на овој дел од градот. Паралелно ќе се врши, нормално во комуникација со самите жители овде, инсталирање на подземна инфраструктура на водоводни линии во рамки на целата населба, кои што ќе бидат поврзани со линија 2 и со главен резервоар Мери, преку кој што ќе се водоснабдува целата населба. Паралелно се планира по завршување на овие активности да се дозаврши асфалтирањето на пристапните улици кои што веќе до одредена точка се направени. Населбата Плуждино, освен тоа што ќе добие нов асфалтен слој и нова водоводна мрежа, во истата населба ќе се работи и на проект за осветлување, каде населбата ќе добие нов модерен и урбан изглед. Јорданов посочи дека ова било предизборно ветување на жителите во населбата, па во следниот период ќе се работи и на асфалтирање на други улици во Стар Караорман, населбата Балканска и на други места за кои се предвидени активности за уредување и асфалтирање.